Има ли македонци во Непал? Каква е состојбата во моментот по новиот посилен земјотрес? Во дневникот од Покхара го вклучуваме Горан Стојковски, кој веќе известно време живее и работи таму. Горан, добро вечер. Имаш ли информации дали има и други македонски државјани во Непал? Добро вечер. Значи, јас, колку што знам, само сум јас одека во Покхара. Нема други македонци. Јас сум веќе овде 7 месеци и работам. Инаку во Покхара, овдека сега за сега е мирно, нема никакви проблеми. И се чувствуваат потреси, постојано, значи има ситни потреси и луѓето спијат денови на улица, веќе втор ден. И денеска најавија дека повторно ќе има некој посилен земјотрес, така да се очекува да се случи. Влада е ли паника на улиците? Имаме информации, односно снимки, и гледаме дека луѓето се излезени на улица. Како ги смируваат властите? Значи, за чудо, овдека луѓето се доста смирени и нема никакви паники во Покхара. Додека во Катманду, колку што јас гледам, е доста хаотично и Катманду, всушност, е најоштетен град овдека во Непал. А овдека во Покхара е се мирно, луѓето се зачудувачки смирени и најверојатно се навикнати на некоја си ваква ситуација, но сепак се привидно плашени и едноставно очекуваат нешто да се случи. Билансот е 2200 жртви. Што велат властите, колкава е материјалната штета? Материјалната штета, значи, е непроценлива за тоа што во Катманду едноставно објектите кои се срушени се од непроценливо богатство за тоа што тоа се историски артефакт. И едноставно тоа е невидена загуба за едноставно за сите луѓе. Да, Горан, кога веќе сме на линија, ти во Непал работиш во секторот туризам, на тука и Монт Еверест, меѓу жртвите планинари и главниот директор на Google, веќе што ја потресе светската јавност. Кои се последните информации за планинарите? Значи, вака, има неколку, поради овие потреси, значи има неколку лавини. Денеска во Катманду пристигна кинески авион со специјално обучени луѓе, 26, кои ќе ги бараат, значи, исчезнатите жртви на Монт Еверест. Па ќе видиме што ќе се случува понатаму. Значи, од цел свет веќе пристигнуваат луѓе да помогнат и се чувствува, значи, загриженост меѓу луѓето. Но не знам, значи, пошто одека информациите се доста штури, затоа што едноставно непалските власти Непал не е како во Европа. Немаме, значи, толку развиена инфраструктура со интернет и телекомуникации, така да информациите се малце по штури. Горан, ти благодарам на разговорот. Те вклучуваме доколку има потреба во другите изданија на вестите на Канал 5. Чуе се. А ние продолжуваме понатаму.